Добро утро, почитувани гледачи, ново издание на емисијата Фактор здравја во некој нова тема. Ова утро зборуваме за важноста на витаминот Д и пробиотиците во детската возраст за правилен раст и развој, ставајќи го фокусот токму на нив, бидејќи се многу важни овие работи да ги знаеме и да ги применуваме за правилниот раст на децата. На оваа тема разговараме со доктор Драган Дацевски, педијатар од приватната здравствена установа Ена Медикал. Добро утро, доктор Драган, добро утро. И добре ни дојдовте. Добре ве најдов, благодарам за поканата. Прв пат сте ни во Фактор здравје. Да, прв пат. Благодарам што ме поканивте. Поздрав до гледачите. Така. И размислувајќи која тема од областта на детското здравје или делот нели во растот и развојот, па некако заеднички одлучивме и вие рековте дека важно е да се зборува за витаминот Д и за пробиотиците, бидејќи се суштински во правилниот раст и развој на децата. Ние фокусот ќе го ставиме на детскиот развој, ама може ли нам почеток зошто е важен витаминот Д за целокупното здравје на луѓето, на човекот без оглед на која возраст, па и пробиотиците вклучително? Да, заедно, тие некако одат како во пара. Затоа што самиот D-витамин е една градивна материја која му дава подпора на целиот организам, зашто без него нема ресорпција на калциум во цревата, нема ресорпција на други елементи кои се потребни за изградба на коската. Значи, тој од таа гледна точка е многу битен. Од друга страна пак, пробиотиците во раното детство, односно новороденчињата, доенчињата и понатака, играат особена важна улога, бидејќи го припремаат на некој начин цревниот тракт за нивна функција, односно му олеснуваат цревниот тракт да се развие со ензиматскиот систем, што тој на почеток е многу слаб, бидејќи тој стартува, почнува. Значи, од едната страна, витамин Д условува да имаме коски кои ќе бидат цврсти, кои ќе го формираат скелетот и кој ќе биде соодветно изграден. Зашто ако немаме подпорна точка, ќе немаме и останати делови каде да се надоградуваат. А мора да признаеме дека калциум, како калциум, е многу битен елемент, а без витаминот Д не може да биде укорпориран од страна на носители кои го транспортираат од цревниот тракт во крвта и потоа да биде распределен низ целиот организам и најбитно е во коска, што треба да се исталожи, да се направи една форма која ќе биде цврста градба на скелетот. Здрави и цврсти коски, рамнотежа на цревната микрофлора, така, со пробиотиците и силен имунитет и со да едното и со другото. Да се створи еден микробиом, така, кој детето ќе го заштити. Но не значи дека и човекот не е, мислам во смисла на тоа одраснат од пубертет, така, понатака. Да. Бидејќи сите ние имаме потреба и од едниот препарат, и од другиот препарат. Не се тоа препарати, тоа се одредени субстанции што ние секојдневно ги консумираме, но не сме свесни за нив. Бидејќи во многу продукти ние го наоѓаме и витаминот Д, а од друга страна има пред многу години изградено едно мислење што е прифатено, бидејќи го консумираат на некој начин што е попозитивен за здравјето на луѓето, ферментираниот дел на млекото, како кефир, како кисело млеко, како јогурт. А тука многу не обрнуваме внимание кој тоа го направил. Значи, пак има некоја микрофлора што обработува одредени материи, хранливи материи кои ние ги внесуваме и на тој начин имаме бенефит од нив. Така да се има одреден сој на бактерии кои многу позитивно делуваат на човечкиот организам. Најчесто спомнувана е LGG, потоа сахаромицес, буларди и уште некои што толку не се битни, нели, како име да се спомнат, но важно тие е ги викаме позитивни, да. Затоа луѓето ги викаат позитивни бактерии. Да. Зашто како позитивни бактерии, они се надпреваруваат со оние што на нас ни прават одредена штета и во тоа надпреварување, значи, ние имаме некој благодет да немаме, да речеме, диареја или па таа да ја скратиме, да не биде толку честа, побрзо да оздравиме. Тоа е само еден мал дел, нели? Така, да.
Си ќе објасниме и ќе кажеме во текот на разговорот, ќе погледнеме блок реклами, па продолжуваме понатаму. Ова вака првично некако. Како вове трековме да го направиме. Останете со нас, почитувани гледачи. Повелете, јавите се, поставете прашање за секако да добиете совет и препорака. Со доктор Драган Дацевски, педијатар од приватната здравствена установа Ена Медикал, зборуваме за важноста на витаминот Д и пробиотиците во детскиот раст и развој. Доктор Драган, да, слушнавме и секогаш асоциацијата, откако веќе многу научивме, односно и многу слушаме за витаминот Д, за здрави, цврсти коски. Меѓутоа, во времето на ковидот се покажа и дополнително добивме како информација дека и кај децата и кај возрастните витаминот Д има многу важна улога за сите останати физиолошки процеси во телото и дека е важен и да го заштити телото и кога веќе ќе дојде до одреден проблем за да се врати таа рамнотежа. Да, точно така, убаво кажавте. Ковидот не научи на некои работи, иако, нели, еден лош период од животот на сите нас. Но порано беше витаминот Д врзан само за детската возраст, бидејќи се знаеше дека е потребно за да имаме добра градба на коските, дека мора да има внесна тој витамин. Бидејќи ако нема внесна Д витамин, ќе нема изградба на коски, туку ќе има деформација на коските, како дека што е на слајдов прикажано. Така да тој не значи дека треба само во детска возраст да се консумира. Тој треба преку цел живот да биде во употреба. Но иста концентрација на внес нема да биде. Значи, изразено во милиграми, една ќе биде доза за доенчиња, друга доза кои се прематурни, трета доза кои се во затворен простор, кои се препокриени со повеќе алишта, кои не излегуваат надвор. Тоа веќе зависи од географска ширина, од колку е тоа сонцето у тој дел од годината, дали е пролет, лето, есен, колку имаме внес на УВ зраци, бидејќи УВ зраците, тој прекурзор што е на Д витамин што ние го внесуваме преку храна, тие го претвараат УВ највеќе УВ зраците и како таков он веќе станува активен, но претходно се процесира во црниот дроб, па потоа во бубрезите и како најактивна субстанца учествува во тој промет на материи во организмот. И на тој начин неговата активност допринесува да има исто ложување на калциум во коските, кои го градат тој скелет да биде цврст, да биде издржлив, да може да ја носи целата маса. Тоа е една работа. Но други работи исто така се битни и затоа и се даваше во тој период, бидејќи калциумот влијае на неуромускулна трансмисија. Калциумот е составен дел на многу во каскада на коагулација на крвта. Без него така не ќе може да се сгруши крвта. Значи нема засирување на крвта. Понатака, во одредени претворби на материја, односно ензими кои работат, во нивната работа калциумот учествува. Понатака, учествува во отпорноста, во општата отпорност на организмот. Затоа калциумот има една важна улога во сите тие метаболни функции, а без Д витамин тој не ќе може да си дојде до израз. И затоа е нели целта за подобра апсорпција на калциумот. И уште еден дел има кај што тој сооднос меѓу калциумот и фосфорот, ако биде соодветен, обично е 2:1, тогаш има најдобра апсорпција и најдобра градба на коските, но и функција на одредени други системи во самиот организам. Тоа е еден дел, нели, што го подпира самиот Д витамин. Така. Од суштинско значење и важност е во првата година од животот, доенечкиот период, или треба да се почне уште од периодот на бременоста, да правиме одредена подготовка? Точно, убаво кажувате, уште од бременоста. И некаде до третата година, како велиме, имунолошкиот систем уште не е созрен. Не е созрен, така, да. Да, ни е најпотребен токму во тој период на децата. Значи, гравидната жена, мајка, на тоа дете што нели понатаму ќе дојде на свет, ако нема доволно калциум во себе, ако нема доволно витамин кој ќе го инкорпорира во самото незино
утробата, така, утробата, каде што е плодот и се, она плодот, што црпи и влече, од, така од неја. Самиот да. Плод си влече. Да. Без оглед на тоа, дали мајката има доволно или недоволно, таа влече. И затоа во народот стои секој дете по еден зап, бидејќи е потребен калциум за изградба на коска, уште, значи, во самата утроба на мајката. Да. Почнувајќи од фетус, па се додека дојде на овој свет. И би требало самата мајка, самата трудница да зема повеќе количина на витамин D и да биде поизложена на сонце. Но, сепак, ова може и неколку пати ќе го повториме, од 11 часот до 4 часот не, затоа што тогаш е најако ултравиолетното зрачење и во тој период може да настанат некои промени на кожа, кои понатамо може да се осликаат во несакани работи. Народот нели не сака да го спомне тој збор, ама мора да го кажеме како карцином на кожа. Тоа истото е и за дојенчето утре кој ќе дојде на свет, бидејќи е тоа уште понежно и на него му треба уште поголема внимание и поголема заштита. Така да почнувајќи од тој период, па натаму е потребен и необходен, би рекол, витамин D за раст и развој на скелетот кај дојенчето, кај новороденчето. Така. Сега, понатака, зависи како е дојдено на свет. Дали е по природен пат или е со царски рез. Така. Тука веќе количините кои што ќе треба да ги прима новороденчето, ќе бидат соодветни со оглед на тоа на кој начин дошло на овој свет. Придобивка е да биде низ породилен канал. Зошто? Затоа што тука покрај Д витаминот ќе поприми и позитивни бактерии кои мајката ги носи. Така да тие пробиотици, почнувајќи од тој момент на породување, ги наследува преку мајката и тие понатака влијаат на развојот на нивниот дигестивен систем. Значи тие нежни треба да ги речам, мора така да ги кажам на доенчињата, тој гастроинтестинален тракт, мора до одреден период да биде заштитен. И затоа тука пробиотикот го даваме уште од почеток, за да може позитивните бактерии, што ги викаме, да ги надвладеат оние што ќе прават некој проблем во самиот раст и во самиот развој на дигестивниот тракт. На тој начин се штити цревото, тоа значи нема да биде подложно на други влијанија, на штетни влијанија, туку правилно ќе се развива неговиот ензимски систем, ќе си биде доследно реализиран според нели генетиката. Генетиката е број еден, но ние мора да помогнеме на таа генетика за да може да изградиме еден правилен, добар, здрав организам. Така да сите овие работи ние почнувајќи, рековте убаво, од тој момент кога се зачнува плодот, па се понатака мора да го следиме и соодветно да постапуваме. Затоа да речеме, ако имаме едно новороденче кое е нормално дојдено преку породилниот канал, тогаш количината на Д витамин ќе биде помала. Она кое е дојдено и ако плюс тоа не се дои од страна на мајката, ќе треба поголем внестаде. И обично се дават по 1000, 1200 до 1400 интернационални единици, за да може, бидејќи оно многу побрзо ќе расте него другото новороденче, она мора да си удоволи, мора да го постигне тој раст. Кај него ќе биде сето тоа позабрзано. Колку имаме забрзан раст, толку повеќе троши Д витамин, толку повеќе му треба калциум, толку повеќе му треба фосфор, како што му се потребни и други хранливи продукти за да може да го изгради организмот. Така да исто тука пробиотикот игра главна улога и сега у последен период се додава и К витамин, бидејќи знаат да имаат проблеми со згрушување на крвта. И поради тоа се додава од 8-миот ден па до 12-тата недела во препаратите што се наменети за таа примена да има и К витамин. После тоа само продолжува со Д витамин, нормално А витамин, препарат на железо исто така е потребно затоа што мајката ако е анемична и детето ќе биде анемично. А исто така и анемијата условува да биде отпорноста према инфекциите послаба, многу послаба. И затоа во тој да, 3D капки, така, кои што се даваат. Да, 3D капки што се даваат. До првата година буквално
Секој мора ден да се дадат. Мора да се мора дадат, да се така, дадат. Да. Понекогаш се заборава и начинот на чување мора да биде, да не биде изложен на сонце, бидејќи тие се деградираат. За да не се деградираат, мора да се применуваат. Бидејќи некаде, мако сакате, може тука да додадам само, исхраната е доста битна. Да речеме, првите денови, првиот ден од колострумот на мајката, ако мајката има млеко веќе, понатака, нели, почнува, што викаме, зрело млеко. Тоа не содржи толку количина на D-витамин како што му е потребна на организмот. Така да мора да се додаде. Но првата недела, втората недела, не мора толку да инсистираме, бидејќи организмот ќе си се развива. Но мора да почнеме веќе од втората недела со примена на препарати, за да можеме да бидеме сигурни дека се она што му е потребно ќе биде удоволено кај доенчето. У првиот месец е новороденче, после доенче, после првиот месец. И тоа да го вака разграничиме. Така да, секогаш кога има зголемен метаболизам, промет на материи, има повеќе потреба од одредени елементи, како што се и витамин D, како што е калциумот, како што се другите елементи, микро-олигоелементи, како што е потребна исто така и протеинска так, храна. Сите, сите, да. Се важни, сите така, елементи си го начин. Градат, нели, тоа новороденче. Но овие дават одредена потпора. Така, да. И доенечкиот период, и после третата година, предшколските, школските деца, пубертетот, да. Витаминот D и понатаму па, е важен. От... Дали се сменети работите пред 15-ти на па, 20 се менуваат. Години? Беше до првата година витамин D? Некои капки да се било... стават, а сега веќе се продолжува дека мора. Периодот. Така? И порано се давале. Порано? Само... толку не сме имале, како да речам, не сме посветувале толку внимание, не сме посветувале. Зошто? Затоа што и повеќе сме биле подложени на домашна храна. Сега брз начин на живење, надвор, така, да, отворено, работа, отворено однесување. Секогаш, не секогаш, но повеќе имале шанса да бидат во двор. Да. Сега се повеќе во затворен простор, во градинка, во предучилишна установа или па во школа. Значи, тука D-витаминот не може да биде на задоволително ниво, бидејќи она што се внесува како прекурзор, ако тој прекурзор не е доволно застапен во организмот, не ќе може ултравиолетното зрачење да го претвори во витамин D3. Или пак ако е растително потекло, тој ќе биде витамин D2. Но тоа не е битна работа толку. Но битно е да имаме D-витамин, кој ќе ја врши основната работа, градба на скелетот. Да. И не само на скелетот, рековме нели во почеток, влегува во многу процеси. Неуромускулни, во однос со инфекции, во однос со заштита на самиот цревен тракт, неуромускулна трансмисија кога се прави, битене тој калциум, за развој на мозокот, за развој на срцето, развој, сите органи уствари го побаруваат, бидејќи преку него одредена структура се гради. Да. Тоа е една работа. Понатака, тука од трети месец па до година дена, исто така имаме забрзан раст и тука мора внес да има. Понатака, во... тоа е тоа, од 0 до трети месец имаме брз раст, па после малце поспор имаме од трети месец так. До година дена. Па понатака, предшколското дете исто така има потреба. Уште побрз раст и развој има. Колку е изложено на дневна светло за да може ултравиолетното зрачење да помогне во претворба и добивање на D-витамин, веќе е работа на навика. Колку е облечено, дали, да речам, почесто излегува надвор, дали... има прошетки по долг временски период или само краток, рековме исто, од 11 саат до 4 саат да не излегуваат, бидејќи најако ултравиолетно зрачење има, може да се направи оштетување на кожата. Так. Што не мора во тој момент да има видливи знаци, но во понатамошен раст и развој кај детето, во понатамошниот живот, тоа може да се манифестира. Така да тоа се некои битни моменти, како што и пубертетот битен, кај што исто тука имаме многу брз метаболизам, многу брзо растење. И тука побаруваат коските да има D-витамин. Зашто ако го нема, не ќе може да се инкорпорира во самите колагени влакна на самата коска. И тогаш коската нема да биде доволно цврста, но ќе има деформитети.
Да. Во... Можеме ли без доволно витамин D3 да имаме цврсти и здрави коски? Не. Така? Прво нешто што се приметува во првиот месец, вториот, третиот, е кај, кога ќе се пипне главата на доенчето, таа е мека. Она што се приметува во почеток, има две фонтанели, тие се не зараснати. Значи, тие треба да зараснат во тек на таа прва година. Запчиња може да не оформат на време, може да биде вознемирено. Зошто? Затоа што му е надуено стомачето, бидејќи самиот гастроинтестинален тракт не работи како што треба. Може да биде осетливо на допир, бидејќи обвивката на коска, која се вика периос, таа е болна и при допир тоа ќе биде плачливо. Понатака, неке може да има снага да се придвижува, неке седи, нема да оди, нема да застане. И ќе се гледат одредени промени веќе по коските. Обично се гледаат овдека рахитични бројаници, овдека има задебелување на овие коски, на лактот, искривување на клучната коска, главата станува како четвртаста. Тие се некои знаци што се приметуваат со видливо око, а да не кажам, кога веќе стојат и се движат, почнуваат одредени промени на долгите коски, значи на нозете, надколеница, подколеница, така да добиваат или форма на буква О, или форма на буква X. Тие се некои работи што со голо око се приметуваат. Но за мајките вака би било најбитно да знаат дека ако нешто вознемирено, а се удоволено, значи направена е прехрана како што треба, тоалет е направена како што треба, сепак е вознемирено, треба да се бара нели некој некоја причина зошто е тоа така. А овие што ги спомнав знаци се први основни. Да. Значи вознемиреноста, надуен стомак, плачливост, болна осетливост, тоа што во таа возраст скршеници не прават. Прават скршеници после кога ќе почнат да одат, да трчат. Тога се случува скршеници. Во овој период во донечкиот не се тоа нешто манифестира, но се манифестираат овие што ги спомнав знаци преку кои ние го гледаме како растело доенчето. Така да, овдека еве има на сликата. Што... И всушност, најголемата или најчестата причина, последица од недостаток на витамин D, така, во тој период, се промени. Рахитисот. Да. Рахитис е болесна коска која расте. Гледаме ли во денешното време рахитисот или за среќа помалку? Па помалку е, бидејќи благодарение на службите и неонатолозите што уште од будно ги следат сите работи, сите нешто што се случуваат околу нив, од породилиште, понатака, веќе и мајките знаат дека мора да применуваат. Тоа порано, нели, имаше одредена едукација и во училиштата, денеска не знам колку тоа е се застапено, но битно е лекарскиот тим навремено сите работи што треба да ги каже на родителот, да ги научи, да ги обучи, да им пренесе знаење и пред се да им створи навика. Затоа што денеска ние, ако имаме диареја, пролив, ќе земеме нели пробиотик, ќе помине диареата, ние го забораваме. А кај децава мора, што би се кажало, до крај на живот да прима пробиотик е позитивно. Затоа што сите тие позитивни бактерии условуваат еден нормален тек на дигестијата, варењето на храна. Што ние у ова време на брзање и се сакаме што лесно, едноставно, брзо да консумираме за некоја друга работа да завршиме. Ако тука не функционира секако што треба, после и други здравствени проблеми. Нормално, така, поврзани, едно по едно после си се јавуваат. Ова е окосницата што треба ние секојдневно да ја применуваме, за да можеме да имаме еден здрав, удобен живот. Да, се мисли на она што ние го градиме. Не околината што ни дава. Така, да. Имаме двајца гледачи на линија, да ги преслушнеме нивните прашања. Добро утро, повелете. Ало? Добро утро, добро ве слушаме. Добро утро. Сакам да го прашам докторот. Имаме внуче кое што има 8 месеци. Добро. Родено е по природен пат. Нормално се развива. 800 интернационални единици, Д витамин прима и само тоа. А докторот сега кажа 1200, 1400 интернационални. Дали малко е оваа доза за
за зимски период. А дали има поголема тежина од обичаено кога расте ова? Нема поголема тежина, но сака да станува, да оди веќе на 7-8 месеци, едноставно е така. Ако прима 800 интернационални единици, сосем доволно е. Илијада и 200, илијада и 400 е кај прематурно, значи пред време родени, и оние што се по пат на царски рез дојдени. Така да тие помалце имале одредена травма, а нема доволен внес на витамин, и кај нив треба поголема доза. Инаку сосем овде, нормално е, да, 800, како што си давате, сосем так, доволно е. Така. Но може би, ако има поголема тежина, затоа прашав дали има поголема тежина, можда ќе му треба зголемување. Така да една плюс капка, ништо нема да биде проблем. Се зависи и најубо да го давате тоа на сабајл, зашо дојенчето е одморено, наспано, сака да консумира храна, заедно со тоа, со таа храна, ќе дадете и витамин. И, што е најбитно, нема да заборавите, секој ден ќе давате. Значи, наутро, кога ќе еднаш почнете да давате, и тоа ќе прифаќа. Се заборава во текот на денот, може да не ви текне дали сте дали или не, ако треба. Да. И затоа е најубо наутро. Така, да. Да се примени тоа. Да го слушнеме, да, и следниот гледач. Добро утро и за вас, повелете. Добар ден, добро утро. Пошто покасно се уклучив, ме интересира за внуката. Има 6 години. Дали треба да има 6 години, дали треба Д витамини да прима, и ме интересира кога, колку единици, дали да биде тоа во например перли или нешто, не знам, по сиру, по каква форма, да. Така, и ме интересира. Да, ви благодариме за јавувањето. Ќе погледнеме уште еден блок реклами и ќе го чуете одговорот, советот и препораката веднаш по рекламите. И веднаш по рекламите да одговориме, да одговориме на гледачката. Да, ако правилно се развива, ако нема деформитети, не знам дали го следите од почеток моето кажување, ако нема видливи деформитети на долгите коски, на рацете, на клучната коска, на главата, доволно е да има 800 интернационални единици. Ако приметите дека има некои деформитети, бидејќи кај децата отпосле настануваат тие промени, ја морам вака да покажам по убаво доаѓа, бидејќи мускулите на стомашната празнина се појаки и притисокот е поголем, овдека се приметува една бразда и ребрата доваѓаат према горе подигнати. Ние ја викаме Харисонова бразда, така да, ако овие што ги кажувам и она што како слайдови тече, нешто од тоа заприметите, тогаш зголемете ја количината на витамин D, но ја би препорачал нека си остана таа количина, но подолго време да престојува на отворено. Но не да биде покриена, не да биде завиткана со облека, облека, да ја фати сонце, зашо ако сонцето не допре до кожата, неќе може да се создава тој витамин D. И неќе може тој да биде активен и да делува онаму кај што е потребно. Така да. И понатаму, нели, кога детето расте, така витаминот D е потребен. Во која форма ќе биде, нели, си останува избор на зашто родителите? Риба кај нас ретко. Рибините зрнце, да. И рибиното масло ги пиевме ние кога бевме мали, е, да. Така? Да. А сега има многу препарати, да, на таа база, кои се како капки. Значи, потребни се две капки. Значи, не е проблем. Порано било, да, со лажичка да се даде, да, па не е убав вкусот. Па и вкусот не беше убав, па, да. И сите, да, тие нешта. У техника на давање, да, многу проблеми имало. Сега е две капки давање, завршена работа. Так. Има цел куп на препарати кои не само што имаат и Д-витамин, имаат и пробиотик заедно. Да. Тоа е уште од почетокот. А инаку најбитно е, затоа што кај нас нема навика толку за риба да се јаде, да се внесува. Да. Зашо рибата највеќе има. Она што го има салмонот, така да, туната, исто туна, исто така има добра количина на витамин D. Препарати кои се кашкавал, сирење, млечни, да, продукти со еден збор, јогуртот, тие го имаат, значи, Д-витаминот. Но ќе треба поголема количина, но најбитно е сонцето. Најбитно е уве зраците да допра до кожата, да може да се напри тука претворба и после тоа
D-витаминот ки си се складира во црниот дроб. Кај нас толку многу не се употребува во домашната трпеза црниот дроб. Така да месото, на телечкото месо, црниот дроб исто така содржат, црниот дроб го кумулира D-витаминот. Но сепак ќе речам најбитно е сончањето. Така, да, се во оние периоди кога не е штетно, доволно е многу кратко така да биде изложено за да може тој телото потоа да го создаде. Зошто, пардон, на... едно е тераписки дози да се дадат, а друго е секојдневни дози за трошење што треба организмот да ги има. Затоа и го посочив тоа дали има промени, зашто ако има промени ќе треба да се зголеми, ама пак да си направи консултација со матичниот лекар. А ако нема промени, тогаш значи останува истата таа дневна доза. Така, така. Бидејќи сме на самиот крај, може ли во многу кратки црти барем за важноста е на пробиотиците? Да, секогаш велиме едно со друго заедно ги зборуваме, не само кога пиеме антибиотици, антибиотик, или кога имаме некое надувување на стомак или кога некоја потешкотија во варењето. Тоа треба да ни биде навик. Бидејќи пробиотикот дава една благо состојба на цревата, тие да си функционираат нормално, да оние, а ги има многу голем број и многу разноврсни бактерии кои се штетни кај нас за нашето здравје, а пробиотик не внесуваме, тие едноставно едни со други ќе се борат, ќе се надпреваруваат кој да обстои. А пробиотикот ќе даде потпора да имаме значи непропуслива цревна слузница, значи таа да биде интактна, да може таа цревна слузница да си ги лачи сите ензими што треба да ги лачи, од друга страна да прави апсорпција на се она што е позитивно и добро, да има една цврстина таа слузница, да може се она што побарува организмот, од една страна да го одбие, од друга страна да го впие и за да може правилен развој да има самото тело. Бидејќи одредени субстанци предизвикуваат кога ќе се внесат во телото храна на негативните условно речено бактерии и ние нив ги храниме. Ако само нив ги храниме, а не внесуваме пробиотик, значи сме во недостаток на една здрава храна. А начин на исхрана, веќе реков во сам старт, дека се е на брзање, неправилни оброци, недоволни оброци, ајде нешто само колку да се помине така. Значи сите тие нешта ќе ги покрие, да, грешката ќе ја покрие пробиотикот. Так. Значи пробиотикот не е проблем да се земе, а и не се толку скапи пробиотиците да ги занемаруваме. Така не само кога имаме проблем, туку едноставно. А не се имаме диареја, ајде ние ќе земеме пробиотик, земаме некој антибиотик, затоа што земаме антибиотик не е кажано дека треба да земеме и пробиотик, затоа што има тука две работи, имаме пробиотик, имаме пребиотик и симбиотик. Едниот е кој дава значи бактерии кои даваат позитивен учинок, а пребиотикот ќе имаме време, пребиотикот е тој да што прави услови за пробиотикот да се развие, а симбиозата нивна е најквалитетна затоа што сите овие што ги спомнав работи ги дава Земно, како благодет на организмот. Така. Ви благодарам до за гостувањето. Прилика. Да, ќе довршиме. Благодарам и на вас. Да. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24.